На оваа седница за претседател беше избран професорката Блерта Амети, исто така е усвоен и правилникот за работата на Советот. Во овој совет има претставници од секторот за внатрешни работи на Тетово, Центар за социјални работи, има претставници од Советот на родителите на основните и средните училишта, од Унијата на учениците во средните училишта, исто така од Адвокатска комора и има претставници од Советот на општина Тетово. Овој совет има 17 членови кои имаат мандат 5 години и може уште еден мандат да си избират ако оние сакат. Во својство на веќе избраната претседателка на Општинскиот совет за превенција на детското престапништво во општина Тетово, ве известувам дека денеска имавме и прва конституивна седница, каде што беа присутни мнозинството од членовите кои веќе се членови на овој совет. Можам да кажам дека ова е еден голем чекор што ја направи самата општина Тетово со формирање на истиот совет, каде што во својство на претставник на Правниот факултет, конкретно Универзитетот на Југоисточна Европа, во овој совет бев и предлагач за оваа законска обврска да се направи од страна на општината Тетово и истата веќе, како што гледате, има и резултат. Имаме општо вкупно 17 членови кои се претставници од различни државни институции. Исто така, мислам дека според овој состав ќе имаме продуктивна работа и можам да констатирам дека истиот совет ќе биде продуктивен во неговата работа, превземајќи конкретни дејствија и активности со превентивен карактер.